Вие мене ме гледате. Јас вас ве гледам. Ние заедно се гледаме. Ние сме исто, а сепак сме различни. Истото е во тоа што трагаме по среќата. Среќата не е надвор од нас. Не може да ја бараме некаде околу нас. Треба да ја бараме во себе. Тоа само не останува. Тоа е единствениот излез.